Во понеделникот, во потрагата по Никола Груевски се вклучија и нашите омилени полицајци Алфа и Буби, кои трагаат по избеганиот со најсовремена, најнова технологија, така наречена face recognition. Алфа, шо е тоа face recognition? Шо ни го даде ова? Не знам како се она. Буби, face recognition, што ти кажа? Face, лице, recognition, да препознае. Значи, искачаме. Сега прашуваме по луѓе дали го знае некој човек. Ако го препознае, За тоа ни ја дадоа. Знаеш какви од тие работи. За тоа ни ја дадоа слика. Господине, не сте го виделе човеков? Јас го видов. Каде? На Facebook. Го видов вчера. Да? На телевизија. I don't know this man, sorry. Да, не сте го виделе човеков? Ма, не го бе. Ами и по дошке го бараме, Буби, знаеш како е служба, како викаат, нема. Абе, дружба си е служба. Тука е негде, тука е. Тука ќе да е. На WC. У WC? Да. Кој е овој? А? Не го знам. Не го знам ја. Голема бубица ми дадоа. Па да, се крие. Се крие? Да, кај мене дома. Озбилно? Озбилно. Само не го даваме никако. Чекај овие да ги прашаме. Да не сте го виделе случај? Мајка му го бара, бе, 100 пати жена да дојде кај нас. Бара, ќе го најде, ќе дојде Тицка, ќе му даде. Не се секирај, ајде. Не, он не. Ќе се врате за Крисмас, шо се секираш ти? Ќе се врате човекот. Човеков што го нема, го нема, ние гладни ли треба да останеме сега? Ќе дојде, тој е најглавен на сите и многу голема памет, види што направи. Он е за нас као мајка, као татко. Го чекаме со душа. Бидете поздравени, фала ви многу. Фала ви. Е, разбира жената, бе, Буби. Очигледно е дека никој не им кажал на Алфа и Буби дека Груевски е во Будимпешта, но таму пристигна нашата Ели Салфета, која има ексклузивно интервју со господинот Груевски, кое ќе го пренесеме со интегрално брашно во вестите.